Во периодот 1998-2002 година покажавме дека македонската економија може да функционира и без големи задолживања. На македонските граѓани им го подаривме највисокиот животен стандард, а на македонските бизнеси најубавата бизнес клима. Ако ни дадете доверба, повторно за кратко можеме да го вратиме тоа време. Европа сега. Гласајте за ВМРО Народна партија. Заокружи го бројот 10.